Малку повеќе снег и големи проблеми во речиси сите сегменти на функционирањето на градот. Таков е впечатокот од борбата со снежните врнежи која денеска се одвиваше во градот и пошироко. Возилата забавено се движеа по градските сообраќајници и кон селата. Пешаците со тешкотија се движеа по тротоарите и мермерните плочници во Траговскиот. Дури и тезгаџиите и пазарџиите се откажаа од дневниот пазар, а пазариштето остана празно. Од Македонија пат информира дека во текот на денот е интервенирано на сите патни правци. Состојбата на патиштата на подружница во секција Кочани Македонија пат, а моментално сите регионални и магистрални патни правци се провални од прв и од втор степен. Провални се и другите патни правци, но во зимски услови има остатоци на снег поради ниските температури од ноќеска и од вчера. Значи, Македонија пат интервенира во текот на вчерашниот ден и во текот на ноќта и денешниот со четири снегочистачи на сите регионални и магистрални патни правци. Имаме потрошено околу 50 тона сол и околу 70 кубика абразивен материјал ризла песок. Имаме доволни количини на залихи, имаме околу 70-80 тона сол и околу 80 кубика абразивен материјал, значи, и да врне во текот на денешниот ден, ако попуштат температурите, ќе сметаме дека ќе ги очистиме. Патот накај Пониква е проводен и од вчера е проводен и од сабајле е поминано проводен, значи имаше автобуси некои во излетничкото место Пониква, се симнаа, се качија некои и моментално е проводен. Полициската станица информира за проводност на сите сообраќајници и на координирано дејствување во сите служби во општината заради поголема ефикасност во справувањето со снегот. Единствено неколку најоддалечени мала на Осоголските планини, до кои се стигнува по земјени патишта, сообраќајно се одсечени, но по потреба и таму ќе се интервенира. Инаку во рамките на општината вчера регистрирана една сообраќајна несреќа со телесни повреди и со материјална штета.